На залезот на сезоната која оваа година е со продолжен рок, туристичките работници се призадоволни и велат ова е една од најдобрите во последната деценија. И додека општината ги сумира официјалните бројки за посетеноста, водичите информираат дека ова лето најбројни биле Полјаците, Скандинавците, Холанѓаните, Англичаните, но и соседите. Охрид од година во година има се повеќе туристи. И не само сталните туристи што ги имавме минативе години од Холандија и од Турција, ги имаме исто годинава имаме доста од Шведска, од Англија исто имаме, па од Полска. Така да од година во година е бројот се поголем. Исто може да се даде фактот дека годинава имавме 1,8 милиони летови, мислам не летови, него гости кои патуваа со авион. Тоа е фактички, мислам дека 18% повеќе од лани, од минатата година. Успех на туризмот гледаат во субвенционирање на уште повеќе авиолетови кон Охрид. Освен до сегашните, тие се и за тоа да се отворат уште многу нови, а најголем стремеж да има кон германските пазари. Тоа е најголемиот пазар во Европа, со преко 80 милиони жители. И тие се стварно, пошто имам искуство, јам живеено таму и го знам тој пазар, можам да кажам дека тие 2 до 3 пати годишно прават одмор. Дали во Европа, дали надвор од Европа, што значи Германија е една од земите која нас не фали. Дали во Охрид, имаме ние туристи од Германија кои прават тури околу балканските земји, на пример, тргнуваат од Грција, па Македонија, Албанија, Црна Гора, Србија, кружни тури кои остануваат тука во Охрид на пример еден ден. И тоа е малку, но кога би се нашол некој како на пример Ту или Корендон од Холандија, Белгија, да се најде некоја туристичка агенција која од Германија ќе почне да ги носи туристите во Охрид. Инаку, според податоците на Државниот завод за статистика, во земјава бројот на туристите во август 2018 година изнесувал 211.746, а бројот на ноќевањето 881.806, што во однос на ланската година значи зголемување во бројот на туристи од 12,2% и 15% зголемување кај ноќевањата. Бројот на домашните туристи во август 2018 година во однос на август 2017 е зголемен за 18,1%, а бројот на странските туристи за 5,8%. Бројот на ноќевањето на домашните туристи во август 2018 во однос на ланската година е зголемен за 17,9%, а бројот на ноќевањето на странските туристи е зголемен за 7,6%.